Посетителите од Србија им ја продолжуваат сезоната на Дојранчани. Доаѓаат од средината на пролет до почетокот на есента и го раздвижуваат ова погранично место кое живее од туризам. Изнајмуваат сместување, остануваат по еден или повеќе денови и продолжуваат кон Грција. Престојот е краток, но средствата што ги оставаат значат за одржувањето на животот во Дојран. Претежно се транзит туристите кои што доаѓаат и транзитираат кон Република Грција, меѓутоа ме радува фактот што остануваат и на подолго и тие се значаен дел од нашата туристичка, значаен дел од туризмот во општина Дојран. Инаку, што се однесува до туристичката сезона, секако дека летната сезона е препознатлива за нашиот Дојран, меѓутоа се стремиме, нели, кон туризмот кој што ни носи туристи во текот на целата година и за таа цел веќе Дојран се полни во текот на буквално сите месеци од годината, односно викенд туризмот е најзастапен. За домашните туристи врвот на сезоната е од втората половина на јули и ќе трае до крајот на август. Минатите години Дојран остваруваше над 100.000 ноќевања во туристичката сезона. Проценките на туристичките експерти се дека околу 30% од ноќевањата и припаѓаат на сивата зона, односно остварени, а не регистрирани. Исто е и со другите туристички услуги, како угостителските и трговските. Општина Дојран најавуваше и посериозни инспекциски контроли за пријавувањето на туристичките приходи, но како и во другите градови кои живеат од туризам, му фалат поголем број инспектори за да се следи состојбата.